Министерката за образование и наука Весна Јаневска најави дека студентите на Факултетот за информатика и компјутерско инженерство Скопје ќе му помагаат на Министерството за унапредување на дигиталното функционирање со помош на нивните професори. Јаневска рече дека потпишале меморандум за соработка со деканот на Финки, професор доктор Боро Јакимовски, кој рече дека во зависност од потребите и можностите на двете страни, во иднина може дополнително да се унапредува. Од друга страна, Јакимовски нагласи дека досега му помагале на Министерството за образование и наука, но, како што рече, од сега во активностите ќе бидат вклучени и студенти. Согласно договореното, дополнително факултетот ќе организира и спроведува едукативни активности во форма на обуки, работилници и семинари за стручно усовршување на вработените во Министерството. Од друга страна, Министерството ќе поддржи практично усовршување на студентите од овој факултет, што исто така е од особено значење и важност. Предвидени се и заеднички стручни и научни истражувања и анализи, како и организација на хакатони и натпревари за млади во информатичко-компјутерската сфера. Секако, факултетот е долгогодишен поддржувач на работата на Министерството во сферата на информатичкото и комуникациската технологии, со поддршка на својот целосен капацитет кој што го поседува. Денешното потпишување на меморандумот секако ќе ни овозможи проширување на овие досегашни активности со вклучување на нови форми на кои што факултетот и студентите ќе можат да ги поддржат активностите на Министерството.